Секретарот за одбрана Лојд Остин ја започна својата посета во Џибути, дом на основната американска воена база на африканскиот континент. Таму тој се сретна со лидерите на Џибути и сомалискиот председател, чии сили, рече Остин, постигнале поголем напредок против терористичката група Ал-Шабаб во изминатава година, отколку предходните 5 години заедно. Остин потоа беше во Кенија. Тој ја посети базата на заливот во близина на границата со Сомалија, каде во терористички напад во 2020 година загинаа тројца американци. Пораката овде е многу јасна дека војната против тероризмот се уште останува на врвот на агендата на американската влада. Американскиот и кенискиот секретар за одбрана потпишаа 5-годишен безбедносен договор за подршка на заедничката работа против нивната заедничка терористичка закана. Остин исто така вети 100 милиони долари за подршка на кениските безбедносни распоредувања, додека Кенија се подготвува да води мултинационална мировна мисија на Хаити за борба против насилството од бандити. Kenya is ready, Kenya is willing. Кенија е подготвена да ги предводи тие мултинационални мировни сили што ќе одат на Хаити. Остин го заврши своето патување на западниот брег на Африка во Ангола, првиот секретар за одбрана на САД што некогаш ја посетил земјата. Двете држави се надеваа дека Ангола може да ја отфрли Русија како незин добавувач на оружје и да се одлучи за оружје од американско производство. Африка заслужува подобро од аутсайдерите кои се обидуваат да ја зајакнат контролата на овој континент. Африка заслужува подобро од автократите кои продаваат ефтини пушки, туркаат платенички сили како Вагнер, кои ги лишуваат од жито гладните луѓе широм светот. Остин ги повика африканските војни хунти без да ги именува Буркина Фасо, Габон, Мали или Нигер. Тоа беше неговата најсилна реторика откако војската го отстрани од власт избраниот председател на Нигер во јули. Кога генералите ја поништуваат волјата на народот и ги ставаат собствените амбиции над владењето на правото, безбедносна страда, демократијата умира. Војските постојат за да го бранат својот народ, а не да му пркосат. На Африка и требаат војски кои им служат на нивните граѓани, а не обратно. Франција оваа недела одлучи да ги повлече своите воени сили од Нигер до крајот на годината. И аналитичарите велат дека САД би можеле да го следат примерот доколку нигериската војска не ја врати избраната влада на власт. Нигер стана клучен центар на антитерористичките операции за САД и Франција во регионот. И ако ова заврши, нема други средства во регионот што САД може да ги користи. САД досега ги задржаа своите сили во Нигер, но Пентагон одби да спроведе контратерористички операции со војската на Нигер.